The U.S. Embassy commends the citizens of Macedonia who exercised their right to vote in the December 11 Американскиот амбасадор во земјава Џес Бейли денеска упати пофалби до македонските граѓани кои го искористиле правото на глас на предвремените парламентарни избори на 11 декември. Ги поздрави прелиминарните заклучоци на мисијата на ОВСЦЕ ОДХР дека изборите биле спроведени на компетитивен начин и дека генерално биле почитувани човековите права и слободи. Излезноста на изборите беше голема и изборите се одвиваа на мирен и уреден начин со неколку случаи на нерегуларности во процедурата. Изборите на 11 декември се првиот значаен чекор за Македонија да тргне напред во надминување на политичката криза. Ги охрабруваме политичките партии од наредната влада да работат конструктивно со опозицијата во адекватни форми со кои ќе се движи напред земјата во евроатлантските интеграции, особено во владеењето на правото. САД, како и другите земји од меѓународната заедница, остануваат партнери на Македонија во тие напори. На прашањето што очекуваат партиите, особено од СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи нема голема разлика во резултатите од гласањето, Бейли рече дека ќе почекаат ДИК да ги објави прелиминарните резултати од изборите и се работи за процес според него кој ќе продолжи во наредните денови и кој ќе се одвива меѓу партиите, а тие ќе го следат истиот.